Преку подобрување на даночните услуги и поедноставување на процедурите до намалување на административното оптоварување за даночните обврзници, Управата за јавни приходи ја промовираше новата поддршка од Европската Унија, потенцирајќи дека улогата на една модерна даночна администрација не е само наплатата на даноците, давачките и придонесите. Целите ги постигнавме заедно со нашите партнери и со Европската Унија, чија поддршка од 1,5 милиони евра преку ИПА фондовите овозможи да имплементираме седум проекти. Резултатите се пред нас. Воспоставивме контакт центар со една поинаква, модерна и пријателска околина за корисниците на нашите услуги и секако за вработените. Вградивме добри даночни практики преку соработката со нашиот твининг партнер, Шпанската даночна администрација. Поддршката на Европската Унија за реформа на даночната администрација продолжува, нагласуваат од УЈП. Даночните обврзници ќе имаат пристап до новата специјализирана веб страница kontaktcentar.ujp.gov.mk и двете нови услуги на Управата за јавни приходи, Закажи средба и Информа. На настанот присуствуваше и министерот за финансии Драган Тевдовски, кој ја истакна важноста од воведувањето на стандарди и практики кои што значат доближување на нашата земја со тие на Европската Унија. Особено ги поздравувам заложбите на Управата за јавни приходи, кои што значат унапредување на услугите за даночните обврзници. Тоа е многу важно. Значи, важно е услугите на управата да бидат што е можно поблиски до граѓаните, а од друга страна, многу е важно да се каже дека Управата за јавни приходи е една од најважните алки во општеството, бидејќи го врши прибирањето на даноците, а само со вакви приходи може да се обезбеди финансирање на клучните столбови во општеството, тоа се образование, здравство, инфраструктура. Од УЈП истакнуваат дека воспоставеното опкружување по мерка на корисниците во контакт центарот сега овозможува лесен пристап до даночни информации и намалено време и трошоци за комуникација помеѓу даночните обврзници и даночната администрација.